Beleza, panela de ser lançado. Hoje nessa vou pôr lá café, nessa me espila lá no prego. To prvé veky si počiekam do siamu sa, tak knižku to ostávam. Aj, ostávam z Češ. Te quiera, cállate. ¿Yo? Es que aquí hay batalidad, cállate. Le hay cabeza, cállate. Ушко се почивам. Девојче? Да. Ти да не си на Емине ќерка? Да. А, на Емине ќерка. Па колку години имаш ти? 17. 17, па ти си најмалата? Најмалата сум. Па што ти тука? На преглед дојдовме. На преглед? Па да. Што ти е? Стомакот ме боли. Стомакот? Да не си направила некоја беле? Ма каква беле, на преглед дојдовме. Мајка ти знае ли? Знае, знае. Затоа со другарка ти дојде. Добра е. Ке ја прашам ја? Прашај, прашај. Ман бе, сестро, не ли ги пратиш на некое друго место, бе, да ми кажеш? А, те ме. Цела редица, вас не сака да... Не, не сака, се познаја. Тука е села, баш ка мала. Ај! Здраво! Здраво! Како сте вие? Добро. Добри? На преглед? Да. Се окей? Се добро. Добро, да не се секирам. Ти, девојче, што се оваа книжкава? Не ли гледаш кај се остават книжки? Па не знаевме каде да ја оставиме прв па доаѓаме. Па ќе си прашаш бе, може сестра така имала време да ја избрише со влажна марамица. Сега, докторке. Не моја е после, пошто секаде ми е сега. Кој те прати тука кај мене? Матичната ме прати. Како ти се вика Матичната? Зорица, Милица. Силвија, Силвија. Добро, добро. И што ти е? Стомакот ме боли. Стомак. Ти малце е како неписмена да си ми тука пишува кандида? Па знам, прочитав, ама не знам што значи тоа. А, значи да си писмен не значило само да знаеш да читаш, а? Е, бре, какви сте бе, како да те прегледувам бе, ова книжка ли е бе, што гнаса луѓе ќе бевте? Туф! А бе, докторке, за тој што смо циганке, за тој не кеш да не прегледаш? Оу, извини, циганки, нели ромки бевте бе, или па... вас како ви одговара сега, а? И тие се роми, како можете нив да ги прегледате? Нив си ги знам, немој да ми кажуваш јас кого да си прегледам. Ајде бе, стани. Стани, ајде. Стани, ајде, ке те прегледам. Не мој бе, туја докторке бе. Тој ке го прегледуваме. Ти сакаш ли да стигнеш на ред? Ама јас сакам да стигнам на ред. Ајде, доста, ќути, чекај си тука. Ајде, доста. Ајде, девојче, разврти се 2-3 пати вака. Слушај ме да ти кажам. Значи, вакви партали ни на обичен доктор не се иде, уште помалце на гинеколог. Да идеш дома, да идеш дома да си научиш што се вода и сапун, па после да дојдеш по доктори. Ај ти се молам, изгледувајте. Не, добро, докторка. Наваму вратата, наваму. Добро. Теј, а бе не ни знаат од каде дошле, па уште треба да лутирам тука после вас. Иде дојди, ке се прегледаме јас и ти. Ај, мислам дека требаше да ја чекаш. Дема се, ама па дај се знаеме толку време сега и ти ли ке ми збориш. Ај ти се молам, спремија. Тоа па ја беше тоа.